Централно издание на Дневникот на телевизија Кочани, добро вечер. Ова се насловите на денот. Во рудникот кај село Пантелеј комплетирани построенијата за ископ на рудата Габро. Источниот плански регион расправаше и за дистрибутивните мрежи на природен газ во регионот. Во Виница се одржа втората форумска сесија за сливното подрачје на реката Брегалница. Во основното училиште Никола Карев во тек е поставување инсталација за парно грејење на спортската сала. Кочанските денови на Оризот во деновите од викендот со богата програма. Едукативни екскурзии до археолошкиот локалитет Коколов Рид организира Музеот Теракота од Виница. Во рамките на седмото коло на третата фудбалска лига Исток, Осогово и гостува на екипата на Тркања. Со содржините од Дневникот се враќаме веднаш по рекламите. Гледајте на. Железара Тигар Метал Кочани. Најдобра локација со најдобар избор на цевки и профили. Бои и лакови. Шрафовска роба. Мрежа и жица. Бесплатен превоз до вашиот дом. Наша предност се цените и квалитетната услуга. Повелете на улица Теодосија Паунов 61. Железара Тигар Метал. Сончеви колектори Термосол Кочани. 20-годишното искуство и стручност на инженер Никола Соколов, вградени во сончеви колектори, ви гарантираат сигурна заштита и благодет во домот. Зошто да плаќате скапа струја? Вградете термосол систем за загревање на водата од сонцето и уживајте преку целата година. Сончевите колектори се најисплатливата инвестиција на секое семејство, а Термосол е единствената фирма која ви дава техничко упатство и гарантен лист. Обезбедува резервни делови за 10 години. Не чекајте, вградете колектор за да ја почувствувате енергијата на сонцето. Звучна изолација, беспрекорна топлина во вашиот дом, оптика и комфор. ПВЦ прозорци и врати за цел живот, Александрија ПВЦ Лайн Кочани. За да инвестирате во енергетски штедлив дом, можете да користите и Алфа Зелен кредит од Алфа Банка. Секако витна алуминиска столарија и дрвени собни врати. Контакт телефон 033 297 440. Најновите актуелни информации пренесени преку вашата милена фреквенција, телевизија Кочани. Комплетирани построенијата на каменоломот за Габро во близина на Пантелеј, каде се произведени првите количини правокласен градежен материјал.
Ако по утрото денот се познава каменоломот Меристем Тоби кај селото Пантелеј, ќе ги произведува најквалитетните фракции на песок и тампон за потребите на градежната индустрија и ќе прерасне во најзначаен капацитет од ваков вид во Источна Македонија. Таков е заклучокот по првите резултати добиени при преработката на габрото и од примената во градежништвото. Екипата на телевизија Кочани денеска имаше прилика да го сними работењето на системот од построенија, кој за кусо време натрупа залихи од дробен камен од единица до петка и тампон. Капацитетот на каменоломот е димензиониран за да ги задоволи максималните барања, што значи дека истиот може да се вклучи во обезбедувањето на градежен материјал за стамбени објекти, патишта, аеродроми и слично. Идеко во втората фаза се планира изградба на складиште со површина од неколку хектари, каде ќе се складираат потребните количини градежен материјал, за да може во текот на зимската сезона купувачите да се снабдуваат непречено. Германецот Гинтер Капраун има намера да оди понатаму со инвестициите во делот на финалните производи на база на габрото, но тие ќе се реализираат во текот на 2014 година. Редовна седница на Источниот Планински регион се расправаше и за дистрибутивните мрежи на природниот газ во регионот. Денеска се одржа петата поредседница на Советот за развој на Источно-Планскиот регион, на која присуствуваа градоначалниците на општините од регионот. Но оваа седница беа разгледани повеќе приоритетни точки. Првата точка со која започна седницата е во однос на подготвената физибилити студија за развој на дистрибутивните мрежи на природен газ во Република Македонија, за која председателот на ИПР Тони Тоневски го изјави следното. Тоа е еден од најважните инфраструктурни како проекти што би требало во иднина да го имаме ние како регион и затоа сега почнуваме со изработка на физибилити студија, која што физибилити студија понатаму ќе ги каже чекорите кои што треба да ги преземаме ние како регион и нормално секоја од општините во рамките на својата општина, бидејќи како што знаеме да сега е многу актуелна гасификацијата, бидејќи и Македонија се поврзува на гасоводниот крак Јужен Тек, што ќе значи многу голем бенефит за целата република, многу голем бенефит и за регионот и за општините. На седницата беше разгледана соработката помеѓу Македонско-Бугарската стопанска комора. Дискусијата помеѓу присутните продолжи и на темите презентација за изработка на нацрт планот за Источниот Плански регион, презентацијата на софтверски систем за управување во локалните самоуправи, информацијата за досега поднесените предлог проекти до Бирото за регионален развој за финансирање за 2014 година, како и за напредокот во изработката на регионален план за управување со отпадот во Источно-Планскиот регион. Домакин на оваа средба беше виничкиот градоначалник Емил Дончев. Во Виница се одржа втората форумска сесија за сливното подрачје на реката Брегалница. Во просториите на Домот на културата Тошо Арсо во Виница се одржа втората сесија од програмата Форуми за вода, на која граѓаните можеа директно да се вклучат во давањето на идеи и препораки за решавањето на приоритетните проблеми кои се однесуваат на водите во општината Виница. На првата форумска сесија која се одржа минатиот петок, граѓаните дискутираа околу се она што како проблем тие лично го чувствуваат во секојдневниот живот, а предлагаа и конкретни решенија. И тоа реконструкција на каналската мрежа за наводнување, изградба на мали брани на водотеците во општината, изградба на пречистителна станица, чистење и редовно одржување на речните корита, ангажирање на катастарските служби на терен за решавање на проблемите со узурпацијата на речните корита, набавка на софистицирана опрема за селските водоводи, набавка на опрема за пумпните станици, проширување на капацитетот на филтер станицата во Виница, а се предлага и решение за проблемите кои ги мачат граѓаните во делот на водоснабдувањето, наводнувањето, одводните води и канализациите. Целта е со гласот на граѓаните да се дефинира конкретен предлог, проект што е приоритетен за реализација, а се однесува на планирање и имплементација на мали инфраструктурни проекти за вода во подрачјето на речниот слив на река Брегалница. Проектот кој ќе го изберат граѓаните треба да биде во рамките на предвидената финансиска конструкција од 50.000 швајцарски франци кои ги дава Швајцарската агенција за развој и учество на општината. На втората форумска сесија се реализираа техничката, финансиската и кадровската издржливост на концептите за кои одлучува работната група.
Во основното училиште Никола Карево тека е поставувањето на инсталацијата за парно грејење во спортската сала. Со ова ќе се создадат услови за спортување и во зимскиот период. Во основното училиште Никола Карево завршна фаза се работите на поставување цевки за приклучување на парното грејење во спортската сала во училиштето. Завршна фаза ние е приклучокот за грејната сезона 2013-2014 година, со која ќе се реализира проектот на училишната спортска сала, значи со нејзиното затоплување. Значи од котларата до салата, значи се работи на земните работи, поставувањето на цевките, се надеваме дека тоа за некој ден ќе биде завршено и ќе започне пробното испитување за да можеме поуспешно да пречекаме новата сезона, значи покрај училишето кое знаете вие долго години е на геотермалната вода и додатно, значи во нај студените зимски денови ја само догреваме водата, значи исто така ќе биде и загреена и училишната спортска сала. Со ова се завршува проектот, значи обврска беше на општина Кочани, значи да од котларата до самиот лес на училишната спортска сала да биде поставена оваа мрежа за затоплување на училишната спортска сала. Се очекува поставувањето на парното да се заврши во текот на наредната недела, со што од училиштето ќе бидат подготвени за одржување на настава по спорт и спортски активности во зимскиот период. Деновите на Кочанскиот Орис влегуваат во својата завршна фаза. Вечерва концерти по урбаните заедници, утре презентација на турски сорти Орис, а во недела жетва на Орис на полињата во Горни Подлог. Во рамки на манифестацијата Денови на Кочанскиот Орис 2013-та, попладне ќе се одржат концерти во местните и урбаните заедници. Во селото Тркани ќе настапат фолклорниот ансамбл Мугри, Староградскиот оркестар и гости од Црна Гора. Во село Градовци културно-уметничкото друштво Руен, како и гости од Турција и Сања Левкова. А во село Оризари фолклорниот ансамбл Дупчо Сантов, гости од Србија и гости од етногрупата од Турција. Во општината Зрновци настапуваат фолклорниот ансамбл од Кочани, гостите од Дукарија и домашен ансамбл. Веќе утре на програмата на Кочанските денови на Оризот се следниве активности. Предпладнево ќе се одржи дегустација на турски сорти Орис пред зградата на општината Кочани. Потоа следува посета на Земјоделскиот институт од Кочани и презентација на опитите со турски сорти Орис. Градоначалникот на Обштина Кочани ќе направи прием за представниците од фолклорните ансамбли, учесници во фолклорната ревија, а во 18 часот е закажано дефилето од поштадот по кеот на револуцијата до Домот на културата, каде што утре вечер во 19 часот ќе се одржи фолклорен концерт. Во недела во селото Горни Подлог ќе бидат активностите во рамките на Кочанските денови на Оризот. Во 10 часот е планирано сажнејување на Оризова нива. Потоа во Подлог ќе биде презентирано вршитба на Орис, како и јадења подготвени од Орис. Ќе се одржи и голем концерт пред манастирот во село Горни Подлог. Меѓу фолклористите на Оризари престојуваат фолклористи од Србија и Турција. Вечерва ќе одржат заеднички концерт со фолклористите на фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов. Меѓу членовите на фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари престојуваат фолклористи од Србија и Турција. Членовите на фолклорниот ансамбл Чарапанка од градот Крушевац, како и ансамблот Денис Челик од градот Санджак Тепе од Турција, се гости на Оризарчани. Гостувањето е во рамките на деновите на Кочанскиот Орис 2013. Вечерва се одржува концерт кај нас, на кој ќе учествуваат ние домаќините фолклорен ансамбл Љупчо Сантов, етно музичката група од градот Истанбул, општина Санджак Тепе, Денис Челик, се представат со етно фолклор од Истанбул и културно-уметничко друштво Чарапанке од градот Крушевац од Република Србија. Гостите од Крушевац и Турција по концертот во Оризари утре вечер настапуваат на летната сцена на Центарот за култура Бели Мугри во Кочани. Едукативни екскурзии до археолошкиот локалитет Коколов Рит организира музеот Теракота од Виница.
Музеот Теракота од Виница успешно работи на планот на презентацијата на движното и недвижното културно наследство на виничкиот крај. Археолошките предмети пронајдени на трите археолошки локалитети Гробана, Коколофрит и Виничко Кале се делумно изложени пред пошироката јавност, а дел допрва треба да се проучат. Во рамки на одбележувањето на Европски денови на културното наследство, Музеот Теракота денеска организира едукативни екскурзии до археолошкиот локалитет Коколофрит со цел запознавање на посетителите со археолошките и други науди на овој локалитет. Музеот Теракота со ова ги отвара и вратите на археолошките локалитети за посета, со што наследството од минатото, откриено низ многобројните археолошки истражувања, станува достапно и до пошироката јавност од општината и регионот, истакнува Магдалена Манаскова, раководител на Музеот од Виница. Интересот на граѓаните за посета на овој археолошки локалитет денеска беше голем, потука Музеот Теракота од Виница ќе организира вакви едукативни предавања на терен и во наредните недели. Концерт на народна музика со групата Вес од Штип се одржа синоќа во Центарот за култура во Кочани, во рамките на манифестацијата Денови на Кочанскиот Орис. Содржините од манифестацијата Денови на Кочанскиот Орис се одвиваат по утврдената динамика. Синоќа на сцената на Националната установа Центар за култура Бели Мугри во Кочани се одржа концерт на Народниот оркестар Вес при музичкото училиште Сергеј Михајлов од Штип. Учениците од класата на професорот Илија Кьосевски исполнија познати народни песни и ора, меѓу кои «Ајде реце редат», «Јано јанке, трипатанке», «Дај дуру дур», «Дафино вино црвено», «Ој јано јано», «Доце доце». Ова вечер имавте можност да слушнете значи, традиционална македонска народна музика, како песни, така и ора. Малку ги преработивме, значи додадовме само уште клавир. Значи со сето ова, малку да не биде баш во оригинална верзија, малку ги преработивме, така да ова се моите ученици. Ова не име прв настап, ќе кажам, значи имаме веќе за во рокот 2 години имаме многу настапи, значи настапи во Хрватска, настапи во цела Македонија, така да убаво сега за сега поминуваме секаде. Манифестацијата Денови на Кочанскиот Орис продолжува и во наредните денови, а ќе заврши на 29 септември со традиционалната рачна жетва на Орис, на која ќе се демонстрираат обичаите поврзани со зажнејувањето на оризовиот клас и вршитба. Ќе се одржи на оризовите полиња во село Подлог, а домаќин ќе биде урбаната заедница од Горни и Долни Подлог. Пожар во Кочани за само 5 дена. Човечка негрижа или несреќен случај? За штетите ќе се утврдува дополнително. Во вечерните часови на вчерашниот ден, територијалната противпожарна единица од Кочани имаше 2 интервенции. Едната во село Градовци, каде што е констатирано дека е запалена депонија и дел од странище, кое по кратко време било изгаснато. Некаде околу 19 часот и 45 минути пожар избувнал на улицата Скопска, каде што се запалила барака. Во близина на детската градинка Павлина Велјанова, каде што изгорел 90% од објектот како и дел од инвентарот кој бил во него. Каде што изгорел 90% од објектот како и дел од инвентарот кој бил во него. Со 2 возила и 3 пожарникари, пожарот бил изгаснат за време од 1 час. Се очекува во текот на денешниот ден на лице место да излезат екипи од полициската станица Кочани за да извршат увид и да ја утврдат штетата, како и причината за избувнување на пожарот кој ги вознемири жителите од населбата. И во 2 случаи најверојатно се работи за човечки фактор. Оваа недела после пожарот во село Мојанци, ова се 2 нови пожари. Караванот на Синалко денеска пристигна и во нашата општина. Вечерва во Трговскиот центар ни нудат многу забава и секако изненадувања за сите. Денеска во Трговскиот центар во Кочани пристигна караванот на Синалко. Програмата започнува во 17 часот и 30 минути и ќе има голем број на изненадувања за децата и за возрастните. За поголема и поинтересна забава денеска заедно со караванот на Синалко ќе гостуваат познатите македонски попеачи Златко Лазановски, Софија Манева, кочански диџеи и секако за најмладите дечиња Дарко Мијалковски.
Поканети се сите граѓани на општина Кочани, бидејќи на оваа манифестација од забавен карактер, ќе има доделување на многобројни награди како интересни содржини кои секако ќе ни го разубават викендот што следува. Забавата ќе трае до доцните вечерни часови. Во рамките на седмото коло на третата фудбалска лига Исток, Осогово гостува на екипата на Тркања. Во недела се играат надпреварите од седмото коло на третата фудбалска лига Исток. Фудбалскиот клуб Осогово и гостува на екипата на Тркања, а на останатите надпревари се среќаваат Каменица Саса, Слога 34, Рудар Баби, Плачковица Беласица, Брегалница Голак Карбинци, а Стибо Работник, Напредок Здравје Чешиново. Сите надпревари започнуваат во 15 часот и 30 минути. Викендов на градскиот стадион Никола Мантов продолжуваат отворените забавни фудбалски школи. Проектот финансиски го подржа Општина Кочани. Отворените забавни фудбалски школи кои по 11-ти пат се организираат во Општина Кочани ќе продолжи да се реализира и овој викенд. Во оваа забавна школа учествуваат над 200 ученици на возраст од 7 до 11 години од основните училишта во општината, кои спортуваат на градскиот стадион Никола Мантов. Во општина Кочани по 11-ти пат се организира една таква манифестација, во која се вклучени околу 200 учесника, значи од возраст од 7 до 11 години. Се работи на 12 станици. Изминатиот викенд два дена се работеше на градскиот стадион Никола Мантов во Кочани. Значи тоа беше во сабелешните часови, значи од 8:30 до 11:30, а овој викенд поради агендата набиена на стадионот Никола Мантов, значи термините ќе бидат на располагање на самото игралиште, значи од 15:30 до 17:30 часот. Со тоа ја завршуваме отворената забавна фудбалска школа 2013 година во Кочани. Инаку се вклучени 12 наставника, професори, кои неколку години се покажаа како успешни, кои ја спроведуваат целата ова манифестација на отворени забавни фудбалски школи. Отворените забавни фудбалски школи годинава во Кочани ги организираат основното училиште Никола Карев и женскиот фудбалски клуб Кочани со финансиска подршка на локалната самоуправа и градоначалникот Ратко Димитровски. Заврши централниот дневник на телевизија Кочани. Ви благодариме за вниманието, имајте пријатна вечер. До видување.